Здраво на сите. Јас сум Дарко. Сакав едно прашање да ви поставам на сите. Зошто одма купувате некои послаби мотори, 250 кубни сантиметри, 150, после тоа ги продавате и си правите сами на себе проблеми? Кога ќе купувате, одма ќе купите над 500 кубика, значи 500 и нагоре, и нема да имате проблем. Тој мотор ќе ви служи за повеќе работи. Значи, кога и правите избор на мотор, многу е битно да знаете за што ќе го користите тој мотор. Ако ви е за до пазар, купете 150 и после тоа не го продавајте. Терајте си со него. Ама ако ви е за патување, не може да ви биде 150, 250 за патување. Тоа сакав да ви го поставам како прашање. Ајде, чао.